Брисел ја чека новата влада, но извори на нова во комисијата уверуваат дека ниту една партија во Македонија нема да се осмели да го игнорира барањето за продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Европскиот комесар задолжен за проширување Јоханес Хан во Советот на Европа во Страсбур изрази надеж дека брзо ќе биде формирана влада која ќе има уставно мнозинство за да може да се отворат европските перспективи и да можеме да ги почнеме преговорите за членство. Поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, која е првоосумничена во најновиот случај на СИО Тенк преку Фейсбук, се огласи со реакција. Таа вели дека истрагата за набавката на луксузниот Мерцедес на екс-премиерот Никола Груевски е измислена истрага без аргументи. Американскиот председател Доналд Трамп навести дека денеска би можел да го исполни главното ветување од кампањата изградба на ѕид на границата со Мексико. Во план е голем ден за националната безбедност, меѓу останатите работи ќе изградиме и ѕид, објави Трамп синоќа на Твитер.